Господине Панов, зошто по премиерното прикажување во Скопје, сведок, вашиот сведок, токму во Струмица? Па јас мислам дека одговорот на тоа прашање го знаете и самите. Пошто ми нарековте господине Панов, а ние се наоѓаме во културниот дом Антон Панов. Така да второто прашање е дали има врска меѓу едното и другото. Да, се работи за истата фамилија, за коренјата и ова е градот на моето порекло. Така да е неизбежен за мене. Што треба струмичани да очекуваат во понеделник? Да се замислат, да се забават, па можда малку и да се насмеат. Се работи за акциона драма со романтични елементи во која настапуваат нашата глумица Наташа Петрович со Бруно Ганц, покојниот швајцарски... Најдобриот Хитлер на филмското план. Па, најдобриот германско-јазичен филмски актор повоен. И Патрик Делони, ирски актер, учествуваат исто така и Јоана Поповска од нашите глумци, Митко Апостоловски, Мони Дамевски, Рефет Абази, значи меѓународен тим на глумци, се работи за швајцарско, македонско, ирско, хрватска комплексна копродукција со партиципација на Еуро Имаш. Значи може да очекуваат еден филм, како што каже еден мој комшија, како што ги гледаме тие на телевизија. Ни подобар ни полош, за жал. Само уште едно прашање. Митко Панов не е единствениот кој струмичанец кој партиципира во овој филм. Збор два за останат за другиот. Зоран Маджиров, Бог да го прости, кој е композитор на музиката на филмот и кој прекрасно направи прекрасен скорб. Ете, и тоа треба да се слушне. Благодарам. Ви благодарам вас.